проблемите на денешнината поврзани со нездравата исхрана продуцираат дебелина. За жал, таа е присутна кај значаен број на луѓе, а што е уште понеповолно и кај младите. Оттаму зачестените препораки како да се избегне дебелењето, кои се начините за справување со него и што да се примени кога сме дебели. Исто така треба да се пронајдат и причините за вишокот килограми и кој е најздравиот начин да се ослободите од нив. Поради присуството на мас медиумите и нивната брза можност да се дојде до информација која би можела да биде одговор на проблемите од оваа сфера, луѓето понекогаш самостојно се решаваат да се справат со ова прашање на вишокот на килограми, а некои тоа го прават и со класична медицина. Но сѐ почесто овој проблем го елиминираат со вклучување на нутриционистите, оние кои со здравата исхрана успеваат да препорачат елиминирање на вишокот килограми. Токму на оваа тема денеска во библиотеката Феткин во Кавадарци се одржа предавање кое го одржа Маја Велковска, нутриционист во Диет клуб Нутрика од Кавадарци, со цел да им помогне на оние кои имаат потреба од елиминирање на вишокот килограми. Посетители беа ученици и граѓани кои сакаат да слушнат од прва рака како треба да се однесуваме кон вишокот килограми и што да примениме како здрава исхрана за да се влијае на животот на луѓето.